Оваа порака ќе се однесува на сите вас кои што во претходниот период сте се соочувале со некоја неприлика, некој застој во вашиот енергетски дел, каде што и сте требале да донесете битна и важна одлука по повод ваша енергетика, за ваша среќа, за ваши пари, материјални добра, енергија, каде што сте требале да донесете битна и важна одлука по повод вашето дете или пак за ваша среќна околност. Се надевам дека оваа порака, сите што ќе ве пронајде, ќе биде во енергија да се спознаете и дознаете за каква енергија ве очекува во овој ден или пак во енергија наредни денови кои што доаѓаат пред нас, кои што се енергија за денешен ден, кои што овие тарот карти ни порачуваат, е дека вашиот застој, вашата енергетска вредност се базира на застој од универзумот. Енергија каде што универзумот ве застанува во ситуација и не ви дава да се померите во ваша енергетска вредност, за да не изгубите ваша изненадна среќа, ваша парична надомест, ваша енергетска вредност, радост кон дете или пак ваша веселба, ваша среќна околност, ваша хармонија. Оваа богиња или пак оваа божица, дивајн енергија, ви е во енергија на светлост, интуиција и моќ. Енергија да знаете и спознаете дека сите во вас имате една интуитивност, една моќ и една светлост во вас, каде што и ќе спознаете и ќе дознаете зашто сте застанале во некоја нереална енергија, каде што сте имале препрека во ваш изазов, енергија каде што сте биле застанати, предизвикана застој. После ова дознавање, вие доаѓате до една среќна околност, каде што и ќе имате изненадна среќа, која што ќе се базира на радост, изобилство, благослов од универзумот, поточно од оваа божица која што е премногу интуитивна и која ве штити, ви дава енергија на потпора, ви дава енергија на да не чекорите по неправ пат, туку да се одредите по прав пат. Енергија каде што и за некој од вас ќе дојдете во енергија на изобилство, каде што и ќе потпишете договор за добра соработка, за материјална сигурност, вредност, пари, парична енергетска вредност. Дали ќе потпишете договор за ваше залагање преку компанија, преку банка, енергија каде што и добивате паричен надоместок од самата енергија. За други пак од вас ќе значи дека токму сте направиле еден добар благослов према вашето дете, каде што и сте отпочнале добар разговор со оваа неприлика, со овој застој, за да бидете сега во среќна околност за некоја ваша енергетска вредност околу вашето дете и да дознаете што уствари му треба на вашето дете, а тоа е негова хармонија, негова радост и негово славење. Енергија да прославувате со вашето дете во среќна околност на изненадна среќа. И знајте дека овој прерушен благослов или пак овој прерушен енергетски дел во вашата енергетика кој што настанал во застој за ситуации кои што ве преокупираат во вашиот енергетски живот, знајте дека е потенцирано од универзумот за да ве спасат и да ве доведат во енергија да бидете во ваш благослов, да разберете и сватите каде грешите, каде сте во енергија на неинтуитивност, да добиете интуитивност, да добиете моќност, да знаете како да ги поставите работите и да знаете дека сите вие ќе бидете во една светлост за најкратко време, ќе бидете во една хармонија, веселба, каде што и ќе бидете среќни. Јас се надевам дека оваа порака ќе ви биде енергизирана кон сите вас и ќе дознаете во каква енергетска вредност, суштински и сте се нашле зашто вашиот застој бил во секаква ваша околност, дали било на енергетско ниво, парично, материјално или пак љубовно, вашата енергија ќе се продолжи кога ќе дознаете и сватите дека ова е прерушен благослов од универзумот, потенциран од универзумот, за да бидете стрекни на крај да донесете битни, мудри и важни одлуки по повод ваши енергизирања во вашиот суштински живот. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!